Премиерот Зоран Заев вели дека Македонија и Бугарија имаат заедничка историја, заедничко минато кое ги поврзува двата народа. Тој ова го каже во интервју за бугарската агенција БГНЕС. Ние немаме споделена историја, немаме ни вкрстена историја, имаме заедничка историја. И тоа е заедничка. И таа историја, од неа се создале и македонскиот и българскиот народ, и македонскиот јазик и българскиот народ, и Бугарија тоа го признава. Прашањето како да бидеме мудри, да ги решиме низ историските комисии, ама и ние политичарите, да помогнеме тие историски, заеднички моменти. Да ги цитираме онака како што ги испишала историјата и да ги искористиме да ни бидат нишка на поврзување. Заев во интервјуто зборува и за историските прашања кои Бугарија ги смета за спорни и за кои македонските и бугарските историчари се уште не може да се согласат во заедничката комисија за историски прашања. Заев вели дека Гоце Делчев е револуционер кој се борел и за Бугарија и за Македонија и дека тоа е реалност. На прашањето дека македонската држава е подготвена да ги отвори тие страници и народот во Македонија да разбере што се случувало, Заев со одговор. Ние веќе, мислам дека има преку 20 на табли во државата сменето, каде што стои бугарски фашистички окупатор. Тоа не е така, Бугарија не е фашизам. Бугарија е нашиот пријател. Таа во 40... По тази логика, треба, когато говорите с госпожа Меркел, да ја говорите, че се фашисти. Тоа не е точно. Имало некој пат некоја администрација во тој момент на почетокот. После тоа Бугарија се дига заедно со антифашизмот, се бори за слободата, за демократијата и апсолутно е дел од антифашистичкиот фронт. Бугарски и македонски војски ослободуваат територии на, еве знаеме, Крива Паланка, Куманово, целиот регион, Скопје и во целиот овој дел. Околу она што Бугарија го смета за комунистички режим и за жртвите на овој режим, Заев вели дека собранието усвои декларација со која се осудуваат тие акти на комунизмот, но додава дека Југославија ги држела одвоени македонците и бугарите. Кога не било тешко, заедно не било тешко. Кога не било добро, заедно не било добро. И да ги најдеме тие работи кои што не поврзуваат, затоа што ни е должност на сите граѓани, а на нас политичарите најмногу, да ги направиме блиски. Нашите народи оти долги години, децении ги држаа далеку. Различни власти, пред се за време на бивша Југославија, пред бивша Југославија, ние треба да бидеме заедно заради тоа што сме први соседи. Во обширното интервју за БГНЕС, Заев вели дека Македонија и Бугарија работат на меморандум кој би можело да ги реши отворените прашања меѓу двете земји, а кој би значил и отстранување на бугарската блокада на македонските евроинтеграции. Тој вели дека во документот јасно пишува дека Македонија нема територијални претензии кон Бугарија, дека не се меша во нејзините внатрешни работи и дека нема малцински претензии. Заев очекува европски исчекор од Бугарија во однос на Македонија и додава дека во интерес на македонците е да се унапреди и целосно да се спроведе договорот со Бугарија.